Младата поетеса Искра Донева денес го промовираше своето богато творештво и во Битол. За Искра не постојат граници, таа храбро и исправено се бори со животот и со сите предизвици, како млад човек кој има церебрална парализа од раѓање. Таа е основач на Сдруженијето Нова Искра. Сдружение за мотивација и посреќен по исполнет и по продуктивен живот на сите луѓе, особено на лицата со физичка и ментална попреженост. Нова Искра е формирана со цел луѓето да се мотивираат за посреќен по исполнет и по продуктивен живот. Затоа што од својата лична приказна знам дека кога се сака нешто се е можно и дека секој човек поседува некаков талент, некаква искра, како што велам јас, па дури и да се назначи дека дури кога некогаш има некакви потешкоти и тие треба да се надминат со позитивни емоции, да најдеме начин да комуницираме заедно, да се разбираме, да си помагаме и така да го исполниме времето најдобро што може. Ете, јас успевам и покрај се да бидам многу активна на секое поле, културата ме исполнува, значи поревот за пишување го имам уште и пред да ја научам азбуката и ги диктирав моите први стихови на мојата мајка. Значи тоа е нешто што јас го носам како потреба во себе, нели да се изразам. Тоа е начин во исто време да бидам можеби балерина и научник и актер и Искра е плоден творец кој се изразува низ речиси сите жанрови, но е препознатлива по лириката, хаику и хаига. Тие три стиха провијуваа на источна будистичка мисла за спојот на човекот со природата, со малите ранливи бубалки, животинки и така натака, и со самиот себе си, зошто да не. И од тука е ве насловот како што е кој ќе изгрее птиците, нели, едно прашално синтагма која што треба да не натера да се подзамислиме дека не сме сами во светот на некој начин, како што кажува таа насловната хаику дрво за огрев сечата кој ќе ги изгрее птиците. Значи, ние мислиме на нас, но не знаеме дека за сметка на тоа ќе го земеме домот на некоја птичка, да речеме. Небеска раскрсница е спојот хаику и хаига, жанр кој не е познат многу во Македонија, а се состои од комбинација на фотографии и хаику поезија. Оваа 2013 година издаде уште три книги. Скаколчи игра плочка, која што тематски ги опфаќа оние секојдневни мален големи чуда, како што ги нарекувам јас, кои што секојдневно ги не обкружуваат, а неретко забораваме да им го придадеме нели вистинското внимание. Втората е татко, посветена на мојот татко, кој што минатата година почина. Едноставно ми беше целата подршка и пред се тоа е за она благородна улога која што има секој родител, јас би рекла титула на некој начин, тоа е значи за сите татковци, не е само за мојот, иако е една лична, интимна поврзаност наша како татко и керка, меѓутоа мислам дека има многу повеќе и на еден позитивен пристап кон таа загуба на некој начин. Да се обековечат тие моменти што сме ги имале заедно. А Лазарополски хаикуа има интересно настанување затоа што настана за време на еден креативен викенд поминат во Лазарополе. Искра Донева има церебрална парализа и за подобрување на здравствената ситуација потребна е трансплантација на матични клетки. За неколку етапниот третман во Москва вкупно се потребни околу 62.000 евра и 8.000 евра патни трошоци за неа и незиниот придружник, вкупно 70.000 евра. Затоа на овој начин преку промоција на незиното творештво таа сака сама да даде придонес во средствата кои се потребни за операцијата во Русија, за оние кои сакаат да ѝ помогнат на Искра да ги собере потребните финансиски средства и повторно да може да оди, трансакционите сметки ги има на Facebook страната за нејзина поддршка, хуманитарна акција за Искра Донева.